која јас дојдов во сервизот, купниот приход беше негде 900.000 марки до 1.000.000 марки. Сега оваа компанија, сервис и ТЕП, прави вкупен приход над 14.000.000 евра. Ние сега произведуваме, сме на врвот, односно немаме друга компанија како што е нашата во електро и металната индустрија. Замислете вие како е тој пораст. 1948 година со одлука на Президиумот на Федеративна Народна Република Југославија е формиран ЈУК, сервис за поправка на трансформатори и сите видови електромотори. Немало повеќе од 30 вработени. Меѓутоа, тоа се почетоците на електроиндустријата на Македонија. Па тие почетоци на производство на дистрибутивните трансформатори на некој начин го заинтригирало Раде Кончар од Загреб и тоа го натерало да се запрашаат и да дојдат овдека во Југ тогашен. И така почетоците почнале од 1967 година и така е настанат Раде Кончар во Македонија. И постои од 1967 година Раде Кончар Скопје. Првите стручњаци во Раде Кончар, односно првите почетоци на електроиндустријата во Македонија, кадарот е претежно од Загреб, затоа и они се заинтересирани да вложуваат тука. Подоцна се оформува кадар на Факултетот за технички науки во Скопје и почнува после развојот на Раде Кончар во Скопје. Раде Кончар имал прекрасна организација. Прва, може би, и најдобра организација во бивша Југославија. Тоа време имаше голем развој, поготово развој со контактори, развој со апарати за заварување и абсорбира, односно привлече доста добар кадар и тој кадар се остручи тука во Раде Кончар во Скопје и стана еден расадник на обучен школуван кадар од електро и машински инженери и електро и машински техничари. Со големо задоволство можам да се подсетам сега какви раководители су имал. Прекрасни раководители од кои си можел да научиш, раководители од кои што си можел она што ќе научиш да примениш. И тој кадар што беше обучен, тој можеше секаде да одговори овдека во Македонија. Раде Кончар се осамостанува овдека, затоа што Раде Кончар од Загреб си се повлече. Тоа се сработи за неполни 5 минута. Дојде од Раде Кончар Загреб, рекоа се ви останува тука да си ги повлечете кредитиот, имавме ние кредити од РФНП и ФНП, имавме и од Загребачка банка, дури имаше и од Парискиот клуб. Тоа ја си го превземавме и фабриката си остана на работниците. Но тука е проблемот, тогаш го изгубивме маркетингот, го изгубивме надворешна трговија, го изгубивме и пазарот. Тоа се тешки моменти за Раде Кончар. Во тоа време ние се боревме за обстанок, а не се боревме за некој развој. И во тие години, од 90-та до 96-та година, многу имаше големи турбуленции, имаше и штрајкови, имаше и нови задолжување, што значи дека во тоа време најтурбулентниот момент беше на Раде Кончар. Па во 1996 година јас дојдов во сервизот, работев во Латница, бев управник на производство на Латница и 6 месеца плата нема луѓето земено, работниците и 2 години придонесите не им беа платени. Ние се договоривме дека ден и ноќе ќе работиме, да створиме прво работа,
а потоа да им ги исплатиме на луѓето придонесите и да им исплатиме за останатите плати. Платата беше линеарна по 4000 денара од директор до работник. Успеавме тоа да го премостиме за неполни 2 години. Сите плати ги исплативме и после по една година платите наеднаш рипна на секој према работното место и према школската спрема. И самите вработени добија една сигурност. Го кренавме сервизот на едно поголемо ниво. Се отворија работи во Црна Гора, се отворија во Косово, се отворија работи во јужниот дел на Србија и северниот дел на Грчка. Многу инвестиравме. 15 години ние дивиденда не сме поделиле. Значи, ако е 100% приватна компанија, дивиденда не сме поделиле. Сите средства ги употребивме за развој и инвестиции. Се купија вакумски печки, кои до тогаш било сон тука да ги имат тие вакумски печки. Понатаму се преиде на автоматизирани машини за мотање на трансформатори и мотори. Се помина на печки за лакирање и сушење на мотките кај трансформаторите. Се инвестираше во Раде Кончар сервис, порасна Раде Кончар сервис и го купи електрични постројки, денешно Раде Кончар ТЕП, која навистина е светска фирма, со светска технологија и светски машини. Во 2011 година ние почнаме веќе масовно со производство на трансформатори и од 2006 година произведуваме трансформатори, трафостаници и учествуваме во сите големи објекти. Учествувавме во изградбата на City Mall, учествувавме во ТАФ, учествувавме во изградбата на Филип II, Проклит банка, Изгейт, сега на Джонсон Контрол, на сите големи објекти. Ние сме неприкосновени. Имаме таква екипа која на време ги извршува задачите и на време со најсовремена опрема настапува на објектите. И во моментот работиме на проширување на асортиманот, поготово на делот кај трансформаторите на деконтаминирање на трансформаторското масло. Масло преработуваме и за наши комитенти и тоа масло го враќаме назад, преработено, и тоа масло е очистено и направивме еколошки подем, така да и за нашите внуци да биде чисто. Прво, маслото доваѓа од странство или од нашите комитенти од Македонија. Имаме испитна станица, испитна лабораторија и испитуваме сите состојки што ги има маслото и дали маслото е можно да се прочисти или не е можно да се прочисти. Она масло кое ние ќе утврдиме дека може да се прочисти, го прочистуваме во наши лабораторији, го испитуваме поново и го враќаме на комитентот маслото. Вториот дел за сите трансформатори кои доаѓаат кај нас, мотори и генератори, имаме високонапонска испитна лабораторија, односно станица. Се што доаѓа се испитува, му се презентира на купувачот што се има во трансформаторот, моторот и генераторот, која е штетата, односно грешката која треба да се поправи. Ако се поправа, после поправката му се дава поново испитен лист, што е направено, како е направено и во каква состојба е трансформаторот, моторот или генераторот. Најголема одговорност е во испитната станица, во испитната лабораторија. И таа не само што има почетно и завршно испитување, има и фазно испитување. Сакаме со сите нишани да пратиме фактурата за наплата. Затоа што да има странката и гаранција дека она ние што сме го работеле е квалитетно направено. Од една работилница ние направивме светски сервис. Секојпат треба да бидете напред со времето. Ако вие го одберете првиот човек, што ќе биде добар со сите вработени, тоа е основната работа. Кадарот е број еден и идење напред. Машина лесно може да купите, ама кадар тешко ќе го створите. Од факултетот имаме максимална соработка.
и од машинскиот и од електрофакултетот и така да ги стимулираме и со стипендии, ги стимулираме на некој начин да доаѓаат тука да бранат дипломски работи, да бранат магистерски, а за да ги одбранат тие овдека мора да ги работат тие. Имаме баш навистина може да се пофалиме над 13-15 дипломирани електроинженери овдека што ги правиле дипломските работи и ја засакуваат фабриката и си доаѓаат тука. А понатаму ние ги праќаме нашите инженери се сите на школување, на дошколување пратени во Јапонија преку AOTC системот. И тоа нас не радува, затоа што сме секој пат во чекор со науката.